моите ценети писателски дела: Жена вредна злато, Принцезата на Малиот принц, Аеродромци, еве ја култната Пеперутка, исто така, Мајките од високото добро утро, еве ја и првенчето мое Шмизла, збирка драми. А ова е оној роман што сите го посакуваат, особено овие од ЛГБТ. Отпозади се вика. И нормално тука е Угурсус. Сите овие книги, драги мои, у просек имаат по 260, 270 страници. Значи, ја до сега сум објавил преку 2000 страници, онака, како да ви кажам, книги. А ова е, драги мои, награда која што ми ја дала Универзитетската библиотека Климент, затоа што во 2013 година, како што пишува, сум бил најчитан автор во сите библиотеки во Република Македонија. Тоа значи дека кога отвориле компјутерите, кој чии книги најмногу позајмувал, излегло дека мене поише ме читале од Ден Браун и Пауло Коелјо. У Македонија. Голема чест ми беше тоа што ми се јавија. Тоа беше големо доделување, свеченост голема. Наградата инаку беше ова што го гледате. Ова не знам како да ја наречам. Значи, немав парична награда, немаше награда да ми ја издадат тогаш новата книга, у тоа време само ми беше готова оваа Отпозади. Тоа е приказна за Пепе Педерот, кој што ги добива стигмите на Исус и почнува да прави чуда. Не е битно, многу луда приказна, кој знае како пишувам, овој знае. И на крајот Ватикан го краде курот на Александар Македонски, така што си го, кој што е балсамиран тамо, си го брца позади и бега у Македонија, тука се дешава светско чудо кој ќе го донесе, као артефакт. Мислам, кој знае како пишувам, знае колку е тоа лудо и откачено, нема везе, но оваа тогаш ми беше готова, што сакам да кажам, со оваа награда не ни следеше онака ни книга да ти издаде у тоа време универзитетската као награда, него чисто беше дојди свеченост голема, еве ти ја наградата, браво, браво, тогаш овој поетот Маџиров ми ја додели. Значи, како да ви кажам. Е, сега, што е поентата на ова моје јавување? Ова чисто го донесов као еден вид на доказ, оти меѓу вас има многу неверни томи, па ќе мислат дека ја правам герила маркетинг и така натаму и така натаму. Овие книги, драги мои, ги нема веќе со години у било каде у Македонија. Не се преведувани. Ја ги немам, овие книги се присобрани, што ги гледате колекцијава цело од осум мои книги е присобрана од мои блиски, што сум им давал секоја нова книга, фактички ја немам за мене. Затоа што кога доаѓале, кога се распродавале у книжари, кога останувале уште, кога било веќе готово и ќе ми се јават: „Абе, слушај, дојде еден твој пријател, сака да купи книга, немаме више“, јас сум ги однел и за лихите све што сум ги имал дома. И така сум останал ја лично без книги. Нема везе. Шо е муабетов на приказнава, за да не мислите дека е герила маркетинг? Бидејќи на многу мои видео ролни има пораки после тоа што коментирате: „А кога нова книга? А кога нова книга?“ А тоа исто ме прашуваат луѓе во, може да се купат, не знам, „Аеродромци“, не знам, „Отпозади“, не знам, „Принцезата на Малиот принц“, „Жена вредна злато“. Кај може да ги купи? Викам, не можете нигде да ги купите, затоа што со години ги нема, особено и за „Пеперутка“ прашуваат, абе, „Пеперутка“, кај да ја најдеме „Пеперутка“? И башка многу пораки има, деме кога нова книга, кога нова книга. Значи, затоа ова не е герила маркетинг, затоа што мои книги нема, значи нема што да продавам на овој начин. А поентата на јавувањево е, да ви кажам, нема нова книга. Не пишуем више. Мислам, тоа ми трае со години. Не само што не пишуем, не читам више книги. Книга некој ако ми спомне, мене ми се гади од самиот збор, како да ви кажам. Се што е поентава? Ептен дека имаше коментари од типот на кога нова книга или највеќе овие ми значеа коментари, демек кај ти се овие стариве книги, кај може да се купат, а не можат нигде. И ми текна идеја една луда, викам, ко може? Ко можеше Ленин да има собрани дела, Тито да има, Балзак да има, Толстој да има собрани дела, зошо бе не и Сашо Тасевски. И ми текна идеја да направам, викам, време е собрани дела, имам осум книги, еј, објавено. А пазете, не сум ни член на Друштво на писатели. Дури еднаш ме поканија она да напишам пристапно писмо, ја го напишав, многу убаво пристапното писмо. Си применили, го изгубивме писмо, како да ви кажам? Како да ви кажам? Fucking Македонија. Поделена на одредени атари, у кои што си владеат одредени фамилии или династии, или одредени групици, онака, на ти го, дај ми го. Како да ви кажам? Немаш пристап таму, особено немаш пристап ако си талентиран, ако си добар, не те играат. Е, сега шо е поентава? И ја викам, ќе правам собрани дела. Нели, Сашо Тасевски, наградава, највише книги, ја сум бил баш онака излезен, што викаат овие попаметниве, пазарна економија. Сам печатен книги, искочен у книжари, се продаваат тоа изданија, не знам, преку 2800 книги продав за Шмизла, што е многу, од Пеперутка, Шмизла околу исто преку 2000, не знам да не ги редам, не сум бил под 1200, 300, 1500 продадени примероци. Што е, пазете, некој што не знае за Македонија, тоа е, како да ви кажам, 100 не може да продаат. Но не е битно. Ова се продаани малопродажба, значи ова не е продаано на ангро, кажале од некоја партија, купете му 500 книги на глумецов. Не, ова е продаано малопродажба у книжари. Невидно. И доаѓа моментот собрани дела. Сакам да издадам, јарно, ама тоа кошта, јас сакам да си одам по официјален пат, нели, да одиш у министерство да пријавиш проект вамо таму. И сега викам, ќе си одам по официјален пат. Преку некоја книжара, ја ги кажувам книжари, они сакаат да се кажат издавачки куќи, ја ги кажувам книжари, ја ќе ви кажам зашо ги кажувам книжари. И прво, и отидов во две, прво отидов во една еминентна и во втора еминентна. И пазете, идам таму со идејава. Ама ја не им викам ќе ми ја испечатите гратис, про боно, што викаат. Ја им викам, ќе конкурирате, сакам официјална издавачка куќа да конкурира у министерство со проект Собрани дела на Сашо Тасевски. Ќе се договориме таму, ако колку ќе даат пари, како ќе даат за печатење, за ова, за она. Вика, мене ќе ми се додели некој авторски хонорар. Нормално, колку можеш да земеш, да не ви кажем ситница од тоа, небитно е тоа. А викам, башка, ја ќе преземам одговорност, ептен, а знаете дека нема да бидете зијан со мене, дека тоа ни една книжара со мене не била зијан, мои книги кај што се продаале, никогаш не била зијан, ама биле зијан со Ден Браун, биле зијан со овој, со оној, ама со мене не биле зијан. Небитно. И викам, плюс викам, ви нудам, значи, од овде нема да бидете зијан со ова, ако доделат министерство, окей, ако не, окей. Плюс викам, ви нудам, ја викам сега ќе правам нов формат на емисија, подкаст преку Тасевски. Ви нудам да ве рекламирам ваши книги во емисијата про боно. Значи, пред секоја емисија, вашите книги истакнати, дури кој ќе се јави, гледачи, можат од студиото тука да си преземат книга гратис од ова. Значи, како да ви кажам? Плюс, викам, тука сум ви и за други работи, пример, рецимо, промоција прајте на некој автор, ќе дојам, не ми е проблем промоцијата, ќе ви ја водам. Разбирате? И добив шут карта од двете места. Ова не ви го кажувам да ви плачам или да ви се жалам. Сакам да ви кажам уште еднаш, зашто е демотивацијата кај македонските уметници Особено кога ќе дојдеш на некоја возраст кај што треба да ги собираш плодовите на твојата работа. Сум бил глумец, сум глумец, писател, ова, она, да не ви кажувам, стендап комичар имам правено. Кој друг се дрзнал, нели? Ретки се тие што се дрзнуваат стендап да прават. Ретки, уште поретки се тие монодрами што прават. Ја имам и монодрами правено, мислам, многу успешни монодрами две. Втората, многу сте гледале од вас, Секс, дрога и рок-н-рол, у Драмски театар се играше. И замислете, доаѓаш на 52 години и место тогаш да ги собираш плодовите од твојата работа, да, нели, да имаш некоја валоризација, статус во општеството, нормален, некој нормален живот зборам, не зборам да возиш овај коли, не знам, скупи и така натаму и така натаму. Се работи за основна почит. Особено некој, ако добил некоја ваква работа, као најчитан у една година, у една држава. А јас сум читал, сум бил најчитан и други години ми го кажале тоа, само што тогаш ставот бил, ајде да не му даваме, еднаш му дадовме, да не му даваме два пати овака. И доаѓате у ситуација, пазете, не им барате про боно да ви направат, него па им се нудите и плюс работи што немам потреба зашо да им искочам у пресрет. И они ради некоја икс причина викаат: „Еј, не. Не.“ На друго место сами би дотрчале. Некој издавач би рекол: „Абе, слушај, ти си ово и ово, имаш напишано толку и толку, имаш награди за твоите книги, да не зборам колку брзо се продавале у книжари кога биле издадени, дојди бе, ние ќе ти издадеме книга, ние ова, ние ова, ние ова.“ А да не зборам дека некаде на страна, као што ми има кажано многу луѓе од писателскиот свет и од овај драматургијата, нели, од театарот, вероватно да живеев негде на страна, кој што рече Горан Стефановски на времето, ќе живеев од пишување, вика, у куќа од 3 милиони долари на Флорида. Тоа се негови зборови. Ево, тука доаѓа мојата, така да кажам, еден вид на демотивација која ќе ми кажат кога нова книга. Која, бе, луѓе, пријатели мои, браќа и сестри на Facebook, која fucking нова книга? И за кого? За кого? Јас не ќам никој да се навреди. Јас знам, има многу, многу паметни млади луѓе овдека кај нас. 300 пати попаметни од мене, затоа што нивниот процесор, мојот е Pentium двојка, нивниот е у пичку матерно, најнов процесор, логично е. Но, нивните духовни вредности. Има паметни, значи, не ќам некој да се навреди, за кого, бе, да пишуваш? Не може некој што оди, што паѓа у несвест на концерти на Теа Таировиќ, да ја свати Аеродромци, да ја свати Жена вредна злато, да ја свати Пеперутка, да не ја барам тука, да ја свати Угурсус. Приказната за македонскиот Форест Гамп. Едноставно не може, невозможно е да ја свати. Остануваме без, како да ви кажам, без духовен субстрат ова општество станува. Да не кажам, све тоа што вредело више заминало надвор. Си јебало мајката. Малце што има овај мозок и малце поише, како да кажам, рефлекс за самоодржување. Избегало тука изминативе 30 години. Само моја генерација колку луѓе се избегани. Веќе години, 20, 25 години, не се тука. Луѓе, мислам, што ќе го збогателе милјето на ова општество, ќе ги подигнале вредносните системи, вредностите да останале тука. Ама, доволно биле паметни у моментот, сватиле дека овде средината само може да ги угуши еден ден и се евакуирале на време. Ете, тоа да видите, да не ве тупам. Поише, но ова сакав да го направам, значи не го сваќајте ова ни као фалење, ни као герила маркетинг, затоа што гледате, мислам, нема шо да рекламирам, и книги мои не постојат по книжари. Да им ги вратам на блискиве што им ги земав книгиве. Значи, мене не ми барајте книги, потенцирам, колку и пати и да кажам, немам книги, луѓе, ама кај може да се купат? Ама има. Немам, бе, луѓе, немам. Тоа и ми беше идејата, ај собрани дела ќе направам. Барем да ме стават на иста полица, на метар, заедно со еден Ленин, со еден Тито, Со еден Толстој, замислете, Ленин, Тито, Толстој, Бранко Чопиќ, Сашо Тасевски. Па, до нив, 1 метар книга од книги, бе. Се па. Ајде! Имајте убав ден.